Драги гледачи, големо е задоволството кога зона за што зборувавме со нашиот соговорник со Саша уште пред неколку месеци, конечно се реализира и Битола добива фестивал како што заслужува. За сите влюбеници токму во джез музиката. Джез фестивал, односно Джез Фактори, така го кажа? Да, Джез Фактори фестивал. Така, Джез Фактори фестивал, кој што за некој месец ќе се случува токму во нашиот град. Град со долгогодишна традиција, град од кој што произлегле джез музичари и град кој што едноставно не сме да остане токму без таков фестивал. Од каде истата? Да. Добро, ви благодарам повторно што ме покаривте, за да кажам збор два за ова интересна културна манифестација која што ќе се одржи во Битола. Тоа ќе биде 18, 19 и 20 мај. Главната програма ќе биде на терасата пред офицерскиот дом. А додека ов програмата или страничната програма ќе биде сега во кафебарот Камарите и работилниците ќе го држиме токму кај. Инаку ова идеја е многу стара идеја, ти многу добро знаеш. Таму есента 2011 година јас започнав еден проект кој што беше едукативни работилници, се викаше Джез Фактори, да, кој што го праве во соработка со Камарите и со Американското катче во Битола, амбасадата на Америка. И тој проект го завршивме во 2012, со еден многу убав концерт со Секеон. И понатаму некако стагнираше затоа што не луѓето во тоа време не го препознаа тој проект доволно. Истиот успеавме минатата година, 2017 година, заедно со Младинскиот културен центар од Битола, да ги поздравам и моите пријатели, да го направиме повторно. Да, да го направиме повторно и значи таа година беше во Могила, во средното училиште во Могила, имавме 4 изданија и се поминавме одлично. И како врве годините, нели идејата Джез Фактори, нели, тој едукативен центар да прерасне во фестивал, таа моја идеја и таа моја заложба за Битола конечно да добие джез фестивал, ја препознаа луѓето во Министерството за култура. Јас им сум благодарен за тоа, за средствата кои што ги доделија. Малку се, но колку се, толку се. И така да... Да, точно така. И 3 дена ќе има Битола сериозен джез фестивал. И токму за организирањето на овој фестивал е неопходен добар тим, а во секој случај тука имаме одличен тим. За кого се работи? Така, овој фестивал значи Джез Фактори фестивал го работам заедно во соработка со Центарот за културна деконтаминација во Битола и мојот пријател Тоши Ивановски. Така, локацијата е доста интересна затоа што нели гледаме дека и низ светот токму тие локации можеби необични, меѓутоа во секој случај и за промоција на нашето културно наследство материјално нели во овој случај е доста актуелно. Од каде идејата е токму пред офицерски да се одржи самиот фестивал? Така, па добро, објектот офицерски дом во минатото го следеа многу контроверзи, можам да кажам, така да тоа е еден споменик на културата кој што ние тука како битолчани треба да се гордееме. И главната идеја ми беше да биде тој од фестивал од отворен тип или open air фестивал кој што ги нарекуваат, значи нема да има влезници, нема да има карти, така да кога веќе го правиме така на отворено, најубавото место моментално тоа е во Битола. И магазата е супер едно малечко местеце, но бројот на публика која што може да го посети тој тип на настан е многу помал, така да се одлучивме за офицерски дом да биде. Инаку можам да кажам дека ова година, иако за почеток нели прво издание на Джез фестивалот, имаме специјален гостин кој што доаѓа од Барселона. Неговото име е Душан Јефтович и ќе настапи со неговото трио. Во неговото трио членува Васил Гаджиманов, го знаеме сите Васил, и еден тапанар од Израел кој моментално живее во Лондон, се вика Асав Сиркис. И инаку неговите последни два албуми, едниот е No Answer, го издава Mojun Records од Нјујорк, издавачката куќе, моментално е на трето место во светски рамки во најслушани и најпродавани джез албуми. Втората вечер, концертите ќе почнуваат од 9 часот, втората вечер ќе имаме два македонски бенда, Сашо Бавовски трио, од 9 часот и од 10 часот ќе бидат представниците на најмладата генерација на джез музичари кај нас, тоа е групата Фирс, и ќе слушниме дел од нивниот прв албум и дел од новиот материјал кој што веќе го снимат, и тоа е вториот албум.
И во недела фестивалот ќе го затвори Тони Китановски со неговиот бенд. Моментално сум во преговори со еден артист од Америка, поточно од Лос Анджелес, моментално живее во Нов Зеланд, и ако се поклопат датумите да дојди тој период во Македонија, ќе ни били гостени и ќе настапи со неговиот бенд на джез фестивалот. Така, јас ја имам оваа насмевка на мене, затоа што нели Саша не само што е реномирано име токму од джез сцената на Македонија, но и пошироко, тој е и професор и мислам дека се препознава нели токму по неговото зборување. Ќе ви кажа дури и нешто што нема да го прашате, меѓутоа секогаш си го има оној концепт за добро да ја објасни токму на публиката или на гледачите во овој случај. Саша, ете што мислиш, од колкаво значење токму одржувањето на овој фестивал, меѓутоа и континуитетот на одржување токму во Битола? Најбитната работа или она првата главната идеја на фестивалот е културна децентрализација, нели, да земајќи го примерот на пример на Италија, секоја една комуна во Италија има джез фестивал и тоа е една како да ви кажам, една интересна идеја за се крени нивото на култура, нели, да се образува до некаде нова млада публика и затоа врската помеѓу работилниците кои што ги прави, кои што беа за млади деца и сега со познати признати джез артисти е многу интересен концепт кој што во светот функционира одлично и влијае на вистина влијае на создавање на нова млада джез публика. Инаку тоа што го спомна дека сум професор, да, јас работам на Универзитетот Гоце Делчев во Штип веќе 11 години, моментално сум шеф на катедрата за джез студи. Инаку сакам да се пофалам дека ов програмата комплетно ќе биде на мои студенти, нели? Тоа ќе бидат два студентски бендови, едниот се вика Сикачи оркестра, тоа ќе бидат во петок во Хамарите, а вториот бенд се вика In Between. И тие се, значи, комплетно студентски бендови кои што произлегле од школата на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Така, ете како професор, што мислиш колку ги мотивира токму младите, затоа што нели овој пат се вклучени во целосниот концепт токму на ов програмата, меѓутоа и од претходно знам дека ти доста ги вклучуваш во многобројни токму джез проекти. Па така, па вториот бенд кој што ќе настапи втората вечер, Фир, се исто така бенд кој што произлегува од академијата, но веќе е реномиран бенд. Така да има напредок, има зошто, има кај студентите влевам надеж дека само со работа, ама само со работа, дека ќе се стигне да се настапи на овие сцени. И ништо чудно до година, доколку снимат собствено издание, доколку имаат албум, секако вратата ќе им биде отворена на фестивалот. И не само нив, на сите оние македонски, пред се, джез музичари кои што имаат собствени издания, кои што сакаат да настапат на фестивалот, можат да се пријават на booking@jff.mk, инаку нашата страница е www.jff.mk. На наше големо задоволство мора да напоменеме дека Тера телевизија е медиумски покровител токму на овој джез фестивал и уште кога вечерта Саше ми пиша нели токму на тие социјални мрежи, ние не се двоумевме. Нели ја донесовме секако одлуката, повторно е наше задоволството. Инаку сакам да спомнам дека Општина Битола исто така е наш партнер партнер во изработката или реализирањето на фестивалот, исто КС Графика. Сакам да ги поздравам луѓето од Најди Работа, кои што ни се наши исто така партнери. И најголемо благодарам за Данијел Гјурчиновски, кој што изработи нашата веб страница, кој што исто така е еден од луѓето кои што помогнаат доста да се направи овој фестивал и кој што ќе биде официјален фотограф на фестивалот. Инаку на самиот фестивал имаме и издавање на акредитации за фотографи, така да до 1 мај секој онај кој што сака да земи учество или да биде официјален фотограф на фестивалот, тој пријавете се. Истото важи и за новинари, ако сакате слободно, значи пријавете се. Одлична можност, ете и за сите нели кои што сакаат и да бидат токму дел од самиот фестивал, а верувам дека многумина ќе сакаат, особено почитувачите на токму тој добар джез звук. Ние повторно со Саше ќе се дружиме и претходно пред одржувањето на самиот фестивал, а секако ќе го покриваме и фестивалот и ќе разговараме со сите учесници кои што ќе бидат присутни токму во нашиот град, за да го збогатат токму културниот живот на Битола. Саше, ти благодарам. Се дружиме повторно за брзо. Значи артистите кои што ќе дојат и кои што ќе настапат, специјално
Душан, тој ќе одржи една работилница за млади музичари. Исто покана имам пратено до луѓето од музичкото училиште во Битола, нивните ученици ќе бидат инволвирани и сите оние кои што сакат да дојдат на таа работилница на Душан се поканети. Исто ќе одржи Асаф работилница и една Васил и во недела работилница ќе одржи Тони Китановски. Исто во сабота ќе имаме и една конференција, не би ја нарекол конференција, но еден разговор, дебата е зборот, со музичките новинари од цела Македонија. Значи имаме поканато неколку еминентни музички новинари за да видиме условите со кои што се среќаваме во Македонија и кој е начинот е, нели, овој тип на фестивали и овој тип на музика да ја издигнеме на малку повисоко ниво. И јас сакам да кажам да ја трниме од андерграунд и да ја ставиме, да ја пласираме во медиумите.